Многу е интересно тоа што мене одма како рече што полка извадивте моментално ми иде на една песна од LD Стравови се вика и цитирам изфрустрирани лидери шират еноновно его и днината е толку предвидлива што ги плаши жените да родат деца. Значи јас барем како жена и покрај оваа трагедија чувствувам колективен страв, општо не само кај жените, колективен страв. И сметам дека емпатијата е пробудена, ама at what cost, мислам, немаме како да ја канализираме таа емпатија. Преголемо ниво на емпатија е само деструкција, едноставно. И мислам дека тие луѓе што останаат така доволно емпатични да останат на нозе силни и присутни, мислам дека сами почнуваат да тонат. И лекцијата што може да ја заклучиме од целата трагедија е дека поддршката кога е потребна се дава, ама превентивно да размислуваме на начин на кој можеме да го спречиме тоа. Немаме никаква ништо у државата, мислам дека нема едукација претходна или превентива, никакви превентивни работилници нема ни за дрога, ни за малолетна бременост, ни за ништо, никаква превентивна пракса немаме за да се спречат работите. Секојаш чекаме да се случи и после ајде, нели, вакви организации граѓански одговорни, они нека ја вршат работата. Нема начин и нема дека многу луѓе да се обратат. Нема згрижувалишта за жени што трпат насилство, нема место дека можат деца да бидат згрижени на безбедно, немаме едноставно, многу работи нема. Тие екзистенцијални работи што треба секој граѓанин да ги чувствува дека се тука и да се присутни и да го буквално направат да се чувствува сигурен, ние го немаме тоа. Како и секоја друга вечер, договоривме се со другарите да одеме на излавање у Пулс, на ДНК и околу 1 саато улезевме у дискотеката. Се стече како и секоја друга вечер, забавувавме се, беше се супер. Околу 2, не се баш убаво сеќавам, околу 2,5 мислам, отидев до Шанко за моја среќа, а Шанко е поблиску до вратата и пред да си купам пијачка, видев дека на плафоно нешто горе. Прво помисливме дека е некоја анимација, дека нешто за да направат интересно. Ама кога го видев газдата, дека газ со противпожарен апарат на бината, сванав дека е сериозна ситуацијата. И тугај се упатив на кај излезо и за среќа излезев на време. И сега само што излезев ја, позади мене се случуваше стампедото, почнаа луѓето да паѓат еден врз друг, варнавме се, извлекувавме луѓе да видиме на кој можеме да помогнеме и тука настана хаос. После дојде пожарната, пожарникарите исто така влегуваа, вадија луѓе, општ хаос, значи страшна паника. Ќе почнам од самиот почеток. Мене сабајлето ме разбуди, телефон не беше ни ептен рано, ама сеќавам се, на вибрација ми беше телефонот и неколку пати ѕвоне континуирано телефон. Обично на некој кому треба, нели, ќе ми се јаве еднашка, после кој ќе станам, ќе се јавам. И прво си помислив нешто во фамилијата да не се случило, некој ептен упорен. Гледам, куму ми ѕвоне, он у Скопје се. Јавувам се и од другата страна само слушам глас, вика, кажи ми само дека си добар. И ја викам, добар сум. Вика, станувај, запали си пулс. Ја онака прво
Не можев ни да се предпоставам дека може да има толку загинати, толку... Право си помислив, запалил се, пулс, окей, изгаснале го и дека некои повредени примерки има. И ја викам, прашувам го како шо кажа, вика има загинати, брзо станува. 16 март бев дома, сеќавам се дека се разбудив многу рано сабајле и тоа секојаш го држам телефона на другата страна од собата, уопште да не би нешто ме разбуди и гледам на телефонот, значи од повици, пораки, Инстаграм, Фејсбук, значи сегде хаос и буквално не ми беше јасно што се случува, може саат време не ми беше јасно што се случува. Сабајлето кога се разбудив, не знам колку беше саато и само гледам пропуштени повици, говорни пораки имаше. Баш од Ана, што е волонтерка тука кај нас, и ми кажува една говорна порака, ама тоа како у филмовите, знаеш, слушат се сирени у позадина, некој вреска, такви звуци, некои чудни, и ми вика запали се диското, има многу жртви, многу има повредени, јас сум тука, и почува да ми набројува. Вика јас сум добро, брат ти не е на диско, теја е тука, Дејан, тие луѓе што ги знам што одат на диско, и он ми ствари кажува кој не се таму за да не секирам ја. И сега еден по еден повика кој, и ја почнувам да звонам на сите и гледам кои се. И требаше ми неколку сати да се освестам, да сванам што се е случило. Прво што направив, станав, облечов се измислен на брзина урок од 5 минути и тргнав со колата, одам на кај болницата. И у моментот викам, сигурно ќе треба на некој нешто да се помогне во оваа ситуација. Одам тамо, веќе имаше распределено и полиција и се не дава да се стигне. И у моментот се чувствував, тај ден мислам дека се чувствував најбеспомошно. У животот не сум се чувствувал толку безпомошно. Едноставно размислував како можам у моментот нешто да направам, да помогнам. Сите се чувствувавме безпомошно, сите траевме, никој апсолутна тишина беше, дури и кучињата што лаат по цел ден, тај ден не лае. Значи, тоа беше таков молк што цел живот ќе го памтам. У паркот кога застанавме беше грозоморниот момент. Никој не знаеше што прави, сите се чувствува безпомошни. Седевме со Иван, со неговата сопруга и доаѓаа луѓе. Само доаѓаат и нема што да се дискутира, немате што да зборете. Само мислиме дали на некој не сме провериле. Александар и Јоцката беа со нас што работат беа на диско, Јоцката беше у болница, тоа го дознавме. Александар беше добар, отидовме на бензинската, он дојде таму па неколку негови другари што се били у диското. Дојдоа сите си кажува нивната страна. Како животот беше истисан од сите од тај момент, од тај ден. И тука веќе почнува еден патерн да се повторува, тоа е родители на децата што им се у странство тражат пари и назаем едноставно тражат пари од некој да им даде за да идат кај децата. Викам, гледај до каква ситуација се доведовме ние да немаме решение за овакви работи сега, за пари у ваква ситуација. И сеќавам се на првиот што ми беше потражил една мајка што работеше у една фабрика тука, што знам дека немат доволно и седи и лесна му нака работата да не тражи по други, викам, тетија мојата златна картичка, користи ја, алал нека е само за добро, вика ќе ти врнам, викам, не се не мисли за тоа, не ги ставира. После јавува ми сопругата и кажува за некоја друга потражила исто средства за тако. И уствари сонав дека тоа е огромен проблем. Дека луѓето, децата им се у странство, немат оние emergency фонд сите испланирано, а немат у моментот кој. И некои те што објавија коли, мотори што продават, тоа нема за 2 сата да се продаде.
И сванав тука дека е тоа многу голем проблем и Дарко седеше со мене и Ненад тогај у парко и викам ајде одеме у канцеларијата да направиме една база на сите луѓе со сметки, да кажат луѓето у која држава се, што им е потребно на нивните деца и што ми има проблем и им требат пари за да идат таму. Ти владата, окей, не може она како кеш да им даде на брзина, они кажа ќе им ги рефундират. Но работата е што тие луѓе немат ни од дека пари да дадат за да им ги рефундират. И тоа беше правичната идеја. Слушајте ме добро се. Денеска заврши многу тежок ден за Кочани и починатите се веќе погребани. Сочувство до сите фамилии, нема зборови што може да ги поминат нивните болки. Сега, наше, како кочанчани, ние сочувствуваме дека треба на тие што се останати моментално живи и им треба помош да им помогнеме. Како можеме да им помогнеме? Собравме се сега моментално тука, канцеларијата, и ќе биде отворена канцеларијата наредниот месец и волонтери повикувам кои сакаат Кочани да помогнат. Кој проблем го адресираме и која работа ја адресираме. Значи, моментално има огромен проблем, а никоја институција не помага. Проблемот е што на луѓето не им стигнуваат средства. Имат деца у разни градови и едноставно преку GoFundMe, преку Црвен крст и слично оде многу споро. На луѓето им требат средства, немат средства. Нивните деца се веќе таму, некои не може ни да патуват, а гледаме дека на Инстаграм и на Фейсбук има многу споделување на информации и веќе сите се губат тука. Затоа одлучивме денеска одма да направиме централизиран систем. За кратко ќе ви објавиме веб страната и на неа ќе ги има сите болни, у која болница се, у кој град, телефонски број за контакт на родителот и сметка. Многу е битно директна сметка, да може директно да им се пуштат пари на луѓето, за да може да продолжи да функционира. Ненад ќе ви каже се уште неколку работи за системот, Дарко у позадина го праве и очекуваме дека за саат до 2 ќе успееме да го завршиме. supportkočani.mk. Сите кои што можете, отворете го вебсајтот и пробајте, и најмала помош е добредојдена. Значи, ќе стојат сметките посебно за секоја од жртвите. Ќе ве молам овие неколку саата да ми праќате колку што можете повеќе сметки од родителите на жртвите, за да можеме да ги споделиме на сајтот и да може секој директно да праќа помош на тие што им се највеќе потребно. Значи, треба да се наслонеме кон помош на тие кои што сега се борат за живот. Значи, да не дозволиме никој да злоупотреба ово, да нема лажни сметки, да нема некој што ќе се збогатува на маката. Знам дека у парко претходно имаше некоја како мал собир имаше, мал. Повеќе луѓе се беа собрали, тука се палеа свеки и доаѓаат луѓе, плачат тажно, таква мртва тишина, коче ништо не случува. И ја го видов видеото на Иван што беше постирал, а уште бев некако изгубен у тие првите сати. После тоа Нено ми беше звонил и ми вика дојди у канцеларијата. Вика тука се собираме, правиме нешто за Кочани, дојди види што како да помогнеш. И ја упаѓам у канцеларијата и веќе беа сите поставени. Првата верзија беше на страната веќе лайв. Баш се снимаше видеото за Томи како објаснува дека е поставена и само гледам тука на земјата седат 5-6 луѓе, 2-3 на компјутери, трети на друга страна. И само што влезов у канцеларијата, имаше таква некоја многу поразлична енергија од таа што ја опишав у паркот што владее. Значи тука имаше, осеќа се жива енергија, значи луѓе збораат, праве се нешто и сваќам дека е нешто корисно, нешто добро се прави. Кога беа погребите, со Иван седнав и Иван ми рече ќе правиме некоја организација, доваѓај у канцеларијата, да не мислиш тоа, да не седеш сам дома и сето тоа. И кога почнавме
да волонтираме, почнавме да одеме у супорт кочени, да помагаме на луѓето, малку ми се оттргнаа мислите и тоа ми највеќе помогна у тај момент. И се така почна повик, одма дојдоа многу луѓе, 3-40 луѓе дојдоа и сванав дека ќе имаме подршка од повеќе луѓе и тука главно беше да ги изменаџирам добро ситуацијата, да ставам кој да видат како кол центар, гледавме кои луѓе познават повеќе, тие почнаа да се јавуваат по пријатели, да ги прашуваат фамилиите, дека е детето и почнавме да запишуваме у кој име и презиме пример на детето, у која држава е од фамилијата, сметка на некој од фамилијата, телефон. За случај се дешаваше исто пример некој у Словенија и сега на нив им таму треба нешто. Не може да најдат, не знаат на кој да се обратат. И даеме телефон. И имаше луѓе пример наши македонци у сите од овие држави, пример од Италија вика, видов дека у болница, да речеме у Милано се донеселе деца, јас сум близу до Милано, дај кажете им на тие дека се што им треба ние ќе им однесем. И ние ги сврзувавме луѓето со фамилиите таму и плюс почнаа постепено да се шири целата работа, почнаа да добиваат донации и у моментот се почувствував, првиот момент кој се почувствував така како среќен заради тоа што се чувствував дека нешто почнуваме да помагаме, кога почнаа родители да ни пишуваат, стигнаа ми денеска толку и толку, пример, пари на сметката, леле, фала ви, многу утре ќе идам, пример, детето да го видам или некои веќе се таму, само си имале пари за карта да купат или слично. И у тај момент викам мора ние да го правиме до крај, да не чекаме некој друг да го направи и се што им е потребно на тие луѓе у наредните неколку месеци додека ги врнеме децата. Тоа беше нашата мисија, дека секој што е дел надвор од Македонија, нашата мисија ќе биде да го врнеме назад и до крајот на лекувањето ние дека ќе му обезбедиме на него подршка било каква, ако некој друг не ќе да даде. И у принцип тоа укратко можам, малци и длго беше, ама да ја прераскажам целата работа и како јас сум размислувал и што сум чувствувал низ тај период. Првото нешто беше транспарентност и дневни апдејти, да видиме стварно кој дека се лекува, колку точно има. Значи беше многу хаотично на социјалните медиуми, ако се сеќавате што се случуваше, злоупотребува се, миња сметки, не се знаеше кој дека е, имаше дезинформации дека некој е мртов, дека друг е преживеан. Апсолутен хаос. Првото нешто беше, побараме согласно со сите и ќе ги обезбедиме информациите што требаше некој друг да го направи. Тоа беше правата работа. И според мене најклучната у тема. И уште од самиот старт бевме дистанцирани и бевме буквално само како информативна платформа, сапорт кочени, така се и појави и името, се правеше адхок у моментот. Цел имаме како да го изведеме тоа. Почнуваат програмери да програмират, некој купува домеин, некој измислува име, некој контактира родител. Буквално се случуваше спонтано, поаѓајќи од главната цел. У супорт кочени работевме сите што е потребно у тај момент. Звоневме на луѓе, да ги поврземе сметките на страната, гледавме да допреме до што повеќе луѓе. Јас сум дизајнер онака и гледавме да направиме добра веб страна за да можат луѓето брзо да се снајдат сите тие што сакат да донират. Гледавме да правиме постови за на Инстаграм со цел да привлечеме внимание. Едноставно како и онака како фирма да работиме, па гледаме што повеќе пари да се соберат. Целта беше таа у тие моменти и што побрзо. Без разлика дали некој нешто ќе осуде, дали и се тоа. Како добивавме информации за проблемите, така ќе ја информиравме јавноста и луѓето, институциите што сака да донират. Сега некои доаѓаат од фондации и викат, например Верица Механџиска вика, хипербарна комора ќе донираме заради тоа што таа се покажува според нашите студии дека е најдобра за, мислам дека беше за да се прочистат белите дробови на тие што имат удишано највеќе азбест, CO2, што и да е.
Само ви давам пример како се случува работи. После физикална терапија, окей, ајде тоа ќе го изведеме. После тоа компресивна облека, лепенки, што до ден денеска уште се користат, не се набавуваат, тука мора се набавуваат од странство, значи буквално стигнува у куфери, праќа куфери од Америка, неколку луѓе од спорт кочени ги пречекува на аеродром. Работи што никогаш ги немаме правено претходно, а реално освен поддршката од луѓето, немавме никаква друга поддршка. Дури имавме проблеми на дополнително задржување на царини, дополнителна документација. Викам, ова стварно е безобразно. Нема смисла, нели, гледаш да им помогнеш, платено е, знаат одека доаѓаат, знаат заради што одеме, треба да го спроведеме у болницата, можејќи други некои сето тоа да го направат и па на крај, како се вика тоа, препреки дополнително. Така да, потрудивме се да обезбедиме се што мислевме и други ни укажува дека би било добро. Никош не сме се правиле паметни, ние бевме логистиката у целата ситуација, не сме никош биле експерти од медицина, фармација или нешто слично. Само имавме, слушавме други што ни кажува, што мислиме дека мислат добро, дека и заедно сакаме постигнеме некоја цел и на тај начин ги спроведувавме сите операции. Ми е мило што и покрај сите притисоци, и покрај сите сопки и сите, знаете какви работи се случува у спорт кочење на почеток и колку бевме таргетирани на некој начин, што си останавме доследни на нашто и што си ја тераме нашата цел исто како и пора. Кажи ми повеќе за сопките. Кога викаш сопки, на што конкретно мислиш? Па, например, имаше еден период кога некои инфлуенсери, мислам тоа они на нас не го пишува порака, пишува не смееме да објавуваме ништо за вас, имаме таква директива или имаме такви наредби, веќе да не го споделуваме, или од тие психолозите кога беа пишале дека не треба децата да доаѓаат кај нас да споделуваат травмите, пошто така ги преживувале па травмите на некој начин, а уствари беше обратно. Сите знаеме дека треба да се зборе за работите, колку и да се мрачни, колку и да се тажни, нели? Ако го чуваш у себе, само потешко ќе ти биде. И имаше и некои луѓе што доаѓа у канцеларијата една вечер, дојдоа што никој не знаеше кои се, само се јавија на некој од нас и ни кажаа ќе дојдеме да помогнеме, сакаме да видиме што се случува. И доаѓаат, седат цела вечер, ништо не кажуваат, прашаме ги од, нели, што како сте, дека сме, само кажа од Скопје, од некое место, идеме да помогнеме, кажете што треба, тука сме што и да треба, и цела вечер ги нема. И имаше една изјава од владата, нешто, имаше некој прес и само што го спомнавме тоа, срипаа и двајцата, активираа се и гледа да видат како ќе реагираме и што ќе кажеме врска со тоа. И сванавме дека се пратени од некаде, не се така дојделе рандомно помогнати, што сака да доаѓаат, седнуваат и помагат. Не е тај пристап што го имаме за такви работи. Така да, тие се некои работи што ми текнуваат сега. И исто онака од јавноста сваќаш, ние имаме како некој синдром тука, што и да правиш, ништо нема да е доволно, или колку и добро да правиш, пак и ти најдат нешто замерка, дека некој отфрлаш или некој не помагаш доволно на некој. Така да. Зошто мислиш дека воопшто би постоеле таков тип на наредби? Која би била позадината на тоа? Помислам дека у тај период и беше криво на некој начин што вниманието, фокусот не се на нив и работите што ги прават или што не ги прави во тај момент, нели, заради непостапување на институции и нефункционалност се роди спорт кочење. Не ни е текнало на нас, ние ај сега ќе го правиме ово за да засенеме некој или да покажеме ние дека сме посилни од некој или да се мереме со некој. Ние едноставно осетивме потреба дека треба да постоеме, пошто сваќаш имаш должност и гледаш дека луѓе умират во твојот град повредени, не може да си ги најдат семејствата. Како би реагирал ти да си во тај случај, нели? И сега ние тоа ја тоа го гледам како причината за постоење на спорт кочење. Значи ние постоеме за да ги пополниме дупките на институциите. Они дека не можат да помогнат или дека имат пречки или имат бирократски процедури што не им дозволува за брзо да дојдат до решение за некои проблеми, ние постапуваме тука. Не ни интересира нас
кој се од која власт се, од која партија се, која институција се. Значи ние гледаме само се заврши работа и да се помогне. Сега у тај период они кога не добива фокус или не добива внимание или има негативни критики кон нив заради нивното непостапување, правили се некои, барем така на нас не изгледаше како switch прават, да речат ние сме лошите у тај случај и дај малце да ги бутнеме овие, да не бидат они у фокусу, па ние да си дојдеме до израз. Имаше една многу, не знам ни како да ја наречем ситуација, кога сме кај посетите од страна на министерството. Оствари, овој случај беше од Фондот за здравство на Република Македонија. Додов на посета и право имавме чувство дека секогаш бевме со резерва. Не сме одбиле помош од никој, ама никогаш реално, освен честни исклучуци, не се баш и покажаа дека освен експонирање или нешто слично, секогаш мислевме дека имат некоја задна агенда и не сме го земале здраво за готово тоа што го кажуваат, погледајќи како функционира политиката тука. И до еден ден дискутиравме многу работи и гледаме дека очите и беа повеќе како што може да се види како бенефит пиарски од целата работа, отколку стварно што би сакале да помогне. И викаме окей, може имат честни намери, може ние сме грешка, нели? Викат ќе помогнеме ние ќе набавиме ово, ние ќе набавиме тоа. Одлично, се супер и на крај прават неколку слики, што после некое време излават на Твитер и ги објавуваат набавката што од страна на Сапорт Кочани, не е ни од Сапорт Кочани, од страна на некои хумани луѓе, нели што се доделе пари, што сме ние спроведеле, си ја презимат како нивна, уствари вика Фонд за здравство на Твитер, на официјален профил на Твитер на Фонд за здравство, дека и они ги имат набавено тие лепенки. И буквално не моравме ништо да направиме заради тоа што луѓето веќе го знаеат, заради тоа што ние пример една недела претходно у нашиот отчет го имаме објавено што и како се има случајно со истите слики. И тука луѓето ги нападнаа на Твитер. Ако стои уште нивниот пост, можете да го најдете, што не верувам дека стои. Кажуваат ни, а нас добиваме информации дека потребни се цика КР лепенки кои да се викат, скапи се, нема ги тука, мора од странство се. Правиме повик, објавуваме на социјалните мрежи, стигнуваат многу голем број на лепенки, значи ние само споделуваме со претходна дозвола од медицински лица и од децата, слика само фотографија од рака изгорена или дел од тело изгорено, да видат зашто станало збори, зашто ќе треба тие лепенки. Океј, објавуваме го тоа, стигнуваат донации, стигнуваат лепенки, многу голем број. Сега не е ово еднократно да е стигнал само еднаш и да сме ја давали толку, туку цело време континуирано правиме повици за тие лепенки, ти знаеме дека се најпотребни. На почеток го носиме у болницата и дел, мислам дека мал дел у старата канцеларија, у кризниот штаб Сапорт Кочани што беше, таму државме, ама поголем дел бе у болницата. И сега од таму ги распределуваат нели луѓето од болницата, дават ги на деца, користат ги сите, кај нас доаѓаат, ние даваме на некој. И сега, како мине времето, залихи се намалуват и гледаме дека па има потреба, уште нема потреба. Сега ние се викаме што се случува, нели, кој ги набавува, има ли Министерство за здравство или некој Фонд за здравство, дали набавува лепенки, што ќе се прави со ова. Добиваме информација дека они имале процедура од почнато, дали со добавувачи или директно со производители, дека они ќе ги донесале сега лепенките, немало потреба веќе. Ние да правиме повици или ние да тражиме донации за ЦКК. Викам, окей, добро, нема проблем, ние други работи тука се фокусираме на креми, на други донации, така да ние си водиме нашата агенда. После неколку недели, да речем, доаѓаат родители и викат, абе, на нас не треба ЦКК лепенки, нема. И на нас не се чудно ситуацијата. Знаеме дека има и в болницата носено, дека и они почнале процедура, а нема лепенки уште. И сега викаме како може ово да се случува, кога толку дезинформација на сите радничи страни и толку големи залихи имаше и одеднашка снемува лепенки. И сега ние сме доведени во ситуација на некој начин да одеме против тие институции, нели, наводно, а уствари реалноста е проблемите што ги имат луѓето, децата и родителите, дека нема лепенки. И тие не можат од тука да се набават, мора од странство да се. И они не се го решиле, значи тоа е веќе со месеци, тоа е веќе 4-5 месец, не знам кој е веќе после трагедијата. Значи тоа не е решено со месеци, и не наоѓаат начин до крај. И сега и ден денеска уште лепенки што имат неколку деца имат потреба лепенки, уште се добиваат преку донации, преку повици, преку социјалните мрежи на Сапорт Кочани. Значи тоа е
Ние сме една година после трагедијата, уште нема канал обезбедено од официјални институции за лепенки. Знаат дека ја обично не чекам ни фидбек да добијам од некој и мене не може да ме сруши нешто или да ме изфрли од колосек ако ја гледам одредена ситуација дека не добиваме фидбек или некој не го препознава тоа. Не го правиме ово ние за да не препознаат или за да некој ни каже браво. Убаво некој ни каже фала, посебно од тие луѓе што се биле директно вклучени, можам да кажам те за таа бабичката кој ни донесе баница заради тоа што нејното дете беше едно од повредените и баница за здравје ни донесе. Такви моменти искрено кога гледам од некој, тоа на мен ми е доволно, а онака ни не очекувам, ни па би ме демотивирало било што. Јас секогаш кога правам нешто, го правам ја како размислувам дека треба да биде. А секогаш ќе има нели една страна што тоа ќе им се допаѓа, друга страна што нема да им се допаѓа. Не можеме на сите да им угодиме. Не одам ни со таа мисла. И ја правам во моментот како што мислам дека е најправилно и како мислам дека треба да се направи. И продолжувам. А тоа го пренасав и у тимот заради тоа што знае како ќе се движи целата работа. Знае дека ќе имаме и напади, ќе ги обесхрабруваат тие околу мене што се ќе им викат да не доаѓаат у спорт кочени и слично. Ќе пробуваат различни активности за да пробат да не оцрнат нас, за да не испадне дека ние сме ептен добри. И сите тие работи ја бев спремен на тоа дека ќе случува и уште претходно на целиот тим им кажувам. Сега како ќе биде или ќе почнат донациите да паѓаат, ние мора нешто да правиме за да добијат тие деца повеќе, дај да размислуваме у таа насока. Ние гледавме цело време целта. Не ни беше битно како ќе стигнеме до таа цел. Дури јас сум употребувал тамо и некој бизнис маркетинг, да кажам, финти за да го земеме вниманието на луѓето, ама главната цел за да собереме повеќе средства за децата и да им помогнеме у моментот. И тоа ми на мене било цело време главната цел и сите си ја повторувавме таа цел. И секој ден ќе ја повториме ако треба и да знаеме, ако се случи нешто, викам, окей, тоа трга ли на нас од целта, дали ни ја менја на нас главната визија и мисија што имаме, не ја менја. Ајде ние си продолжуваме, другите што сакат нека зборат. И затоа и обстојуваме уште и ќе продолжиме ние да функционираме, затоа што нема сила што може да не разбие. Дури ни тоа што државата ви зимаше, мисли уште ви зима данок на трансакциите кои што ги реализиравте. Така колку знам дека сега не можеш на памет да на памет ја не ги знам бројките. Збориме за некои поголеми суми. Да. На пари кои што државата ги зема како данок од донации кои што буквално се од граѓани за граѓани. Види, тука не можам да улегнам заради тоа што не сум ни правник, не ги знам законите како се, најверојатно мора пример тоа да биде или е огромна процедура, може треба да се гласа на влада за да се смене нешто, не знам како е, не сум се ни интересирал. Ама некој од нив ако е сакал нели да помогне, како пример конкретно на банка дека ни беше сметката за ово, они сами луѓето се јавија и кажаа сите трансакции што ги имате направено ќе ви ги врнеме пример средствата на сметката, нема да има, ама у моментот пример не се можеле софтверски автоматски ги наплаќи. И ја сум сигурен и тука дека пример целиот систем е така направен, сега не може исклучок да прават. Ама нели, кога се сака се може, ако е сакал некој, ќе се јавил, ќе рече дечки, ајде дај да видиме, дај дадете ни го овај документ, направете тоа и тоа, дај да го направиме целото ово. Ама те не е имало некој од другата страна за да не се јави, а ние мора да си одеме по закони сите работи да ги правиме, заради тоа што и на мене, дури додека траеше целиот процес, некој ќе каже како ако они ќе ве чекат вас само една грешка да направите и ние мораше сите работи ептен транспарентно и ептен да внимаваме на сите процедури.
ние еден договор со некои од тие што треба да им се исплати, па мора на нотар, па мора сите податоци се да собереме, па УЈП да се однесат, и внимававме на сите процедури, и знаеме дека не чекат некаде за нешто да ни се фанат како рачка, за после да испадне дека ние сме лошите и оваа ситуација, некој да го испинува на крајот тоа дека ние ово го правиме за профит, или нека некој од нас е земал некакви средства. И затоа уште на почетку и кој да доеше му кажува дека не треба да очекува дека од суporт кочени после некој плата ќе зема. Ово е само волонтерски и одеме чекор по чекор како да им помогнеме на луѓето. Кој нема време, ника ни не доваѓа у суporт коче. А ние сме денес во Донест. Може ли да ми објасниш што е Донест, како функционира, како настана и која е целта на ова место? Донест е ние си дете на суporт кочење како прво, пошто иницијативата произлезе од тоа со еден разговор со АЕД Македонија, они додои сакаат да остават нешто трајно за кочење да биде. И сега гледавме дека фале младински центар и дека луѓето немаат место дека ќе одат, не е само нели да пијат кафе или да одат по казина или не знам што, туку баш да има место дека ќе се осеќат пријатно, дека може да дојдат и дека на еден начин ќе се надоградуваат, ќе учат, ќе може да бидат слободни тука, ќе може да споделуваат работи. Значи така беше првата замисла за Донест. И како го одвивавме концептот со нив, како правевме составници и разговори, станавме дека ќе биде центар за психосоцијална поддршка, што значи тоа дека тука се одржуваат работилници од секакви сфери, гледаме да се една неделно или две, да не се натрупани многу, и се одвива на волонтерска база. Значи сите што доаѓаат тука што држат работилници, волонтерски ги прават тие, и ја многу бев изненаден на почетокот и многу позитивно бев изненаден што има толку луѓе од цела Македонија што доаѓаат и сакаат да држат работилници со цел да се помогне на луѓето од Кочани и со цел да ја дадат едно место дека можат нели да се осеќаат пријатно и да научат нешто. Плюс тоа имаме уметнички arts and crafts, Иван држеше за финансиска писменост, од IT сектор имаме работилници, има за плетење, за не знам, безброј музички, имавме музички настап еден со онака како акустик сешн. И целиот простор и сите финансии за Донест се од АЕД Македонија. Значи, они го возможија целото ово. Ние им кажувавме што е треба, што е потребно, значи целиот проект го прават они и на една година имаме договор со нив, значи они една година го финансираат ово место. После тоа ќе видиме дали ќе се продолжи договорот или ќе тражиме други алтернативи. Кој и дали е препознаена Донест и вашиот труд околу ова место? Од институции, локални сега што збореме, немаме официјална посета од никој до сега. Имавме една посета од бившиот ВД градоначалник Венко, неофицијално 2-3 пати има дојдено и баш разговаравме за местото и кој можности ги има општина Кочани за да помогне на Донест и што може да се направи врска со тоа. Ама после тоа, како минаа изборите, немаме никаква посета, така да единствено што е признаено од луѓето и од децата, и тоа ни е многу мило, што многу деца доаѓаат, што многу работилници има и едноставно местото си е онака си има природна енергија и кога влезеш тука автоматски подобро се осеќаш. Тоа ни е многу драго и многу ни е мило што уште така функционираме, а од друга страна локално па и национално немаме никаква посета добиена. Ниту едно министерство, ниту една институција. Не. Имавме еден состанок у Скопје у Министерство за здравство и они спомнаа дека сакат и они се приклучат на оваа иницијатива да бидат како дел од младинскиот центар и да биде под Министерство за здравство, што на не ми беше многу логично, Министерство за здравство и младински центар. Ама окей, кажавме и дека веќе проектот постои, дека договорено со еден, така да отстапи од таа идеја. Кои се до сега нова посетено од странските амбасади? Од странските амбасади, па скоро сите што доаѓаат у Кочани, сите имаат посетено американска амбасада, британска, швајцарска, словенска, грчка, австријска, романска беа, сега некој ќе забравам, ама доста амбасади не посетуваат. И секогаш ги интересира приказната за суporт Кочани, како е настанало, што правиме и
секогаш не охрабруваат да продолжиме напред и да тоа е моето дечки, браво, нели, леле како го правите овоа, и кога слушнав дека се е волонтерски и дека ние не добиваме никаков принос за тоа како волонтери, дека се правиме без пари на некој начин. Уште малци чудно, ама сваќат дека таква е била потребата и дека ние така функционираме. Јас сум вамо во Гнездо, генерално поголем дел од времето и сум дипломиран психолог. Од секогаш сакав да бидам дел од нешто што ќе ги потикнува младите да најдат некоја надеж кај нас, барем во нашиот град, и чувствував од секогаш, уште од самата иницијатива кога почна, дека кога јас сум била тинеџер, не сме имале простор кај што може едноставно да се дружиме неформално. И сметам дека тоа е едно убаво нешто кое градот го има добиено од овој трагичен настан, што барем у некои моменти чувствувам дека има помогнато на другите, ама има повеќе помогнато на мене лично. Нема многу надеж кај нас, барем како се приближува една година, чувствувам дека сите сме на некој начин колективно потиштени, изморени, некако емпатијата е тешко да ја задржеме кога живееме у константен страв и некој вид на институционална недоверба. И секогаш кога улезам тука, чувствувам толку многу топлина и толку многу безбедност и толку многу нови пријателства, и секогаш има нешто што можеш да научиш. Јас прв пат кога влегов тука, беа Марко и Сара и буквално требаше да правиме постер. Јас појма немам како се прави постер, таа ми покажува на Canva и се како ќе направиш. И секојдневно учев под нешто ново и тоа ми даваше некако надеж дека може местото ќе просперира, пошто на почетоку немаме толку многу посетеност, децата некако нема идеја зашо всушност се работе. Сега со текот на времето, со толку многу нови познанства, толку многу нови информации, толку многу нови научени вештини со секоја работелница, имам изградено еден круг на пријатели, еден круг на канали, дека што можам конструктивно да ја изразувам таа цела лутина и цел револт што ми се има насоберено низ времето, пошто реално е тешко да канализираш толку големо, енормно ниво на револт. И стварно има девојки и дечковци што доаѓаат тука, што и ние учиме од нив, ја учам од нив, ако се помлади од мене, учам на кој начин можам да ја пренесам таа љубов што е барем останала кај нас, таа човечност и таа емпатија. И во суштина Гнездо гради семејство. Повеќе од само еден младински центар за психосоцијална ресоциализација и дружење. Работилниците се одвиват на неделна база, секогаш ги правиме со многу љубов, секогаш ги правиме со многу предпазливост, секогаш гледаме да не опфаќаме многу деликатни теми, гледаме да е по-опуштена атмосферата, сакаме да биде место каде што ќе може да дојдат и едноставно да се дружат повеќе од тоа што би била едукативна содржината. Секако има едукативни содржини, правиме работилници за рачни изработки, како плетење, кинцуки, кај што скршен предмет лепевме, па имаше символика дека низ пукнатините всушност излегува светлината. Се е на волонтерска база, јас сум толку многу благодарна за толку многу хумани луѓе што граѓански се одговорни и што се нудат самите да држат ваму работилници. Имаме едукативни работилници, самите волонтери вршат работилници тука, значи Иван има работилница за финансиска писменост, Јоцката има како да создадеш страна за веб страна за еден ден, Ненад утрек има работилница за како да користиш вештачката интелигенција на продуктивен начин, не само за препишување. Самите волонтери, Клаудија има работилница за справување со емоции кај деца, кај помлади категории, ги опфаќаме и повозрастните и помладите. Сеопфатно немаме категорија на луѓе што е изземана од нашите работилници. Имаме book club, учествуваат различни други видови на организации од Скопје. Секогаш наоѓаме начин како да биде интересно, да биде едукативно, да биде суштински значајно и у долгорочен план корисно. Еден вид на создавање простор кај што може
да функционира и понатаму и да направи едно чувство на безбедност која ја чувствувам и секогаш пробам да ја пренесам и да се надевам едноставно дека би била почувствувана и кај младите и од толку многу наврати сега си размислувам, имаме толку укочени многу добри бендови, од алтернативна музика до рок бендови, имаме страшно добри уметници, имаме многу добри спортисти и сето тоа да можеме на некој начин да го презентираме кај нас и да биде уважено. И мислам дека недоволно тие таленти се уважени и едноставно се надевам дека просторот ќе продолжи да функционира како што функционира. Мислам дека правиме нешто добро. Целта на Сопорт Кочани не прекинала, туку само еволуирала и сега имате нова цел, а тоа е Кочани 2050. Може ли да ми објасниш што е Кочани 2050 и што имате во план? Значи, не да кажам тоа како нова цел, туку едноставно ние го согледуваме целиот проблем што се јави и со оваа тенденција на работите што се случуваат, наредните 20-30 години, што ќе случи? Ќе се иселат сите деца, заради тоа што статистички 8 од 10 деца по последната анкета правено у средните и у основните школи, сите изјавуваат дека после 18 години сакат да идат да живеат на некој друго место. Ние едноставно гледаме што треба ние да направиме за луѓето да сакат да останат тука да живеат. Значи, тоа е главната цел на Кочани 2050. Како да направиме добра клима за да може луѓето тука да сакат да продолжат да живеат. Да им ставиме основни услови, ништо повеќе. Но заради тоа што ние гледаме дека сите политички партии прават проекти и цели многу краткорочно, како од избори за избори. И никој нема некоја по-долга визија. Затоа ние дојдовме до решение да прецизираме и да направиме визија и мисија за до 2050 година, за да се направат и големи работи и да знаат сите, пример, од цело Кочани, која насока треба сите да се движиме, заради тоа што тука не е само политичките структури, они се менјат. Еднаш ќе видат едни, друг пат ќе видат други работата и ние како луѓе да знаеме која насока треба да се движиме, заради тоа што моментално нема правец. Секој си прави нешто во моментот што мисли дека така треба. И ние се чувствуваме тука дека мора ние да направиме програма. Веќе ја работиме истата и сме у комуникација тука со доста невладини организации, со доста луѓе за да ги увидиме сите идеи и проблеми и врз основа на тоа да генерираме на општа слика. И моментално го уште работиме тај проект, веќе неколку месеци е у изработка и на крај ќе имаме официјална и како презентација и видеоматеријал дека ќе објасниме нашата визија и мисија за Кочани за у наредните 25 години. По комуникацијата со сите амбасади што дојдоа тука, сите се спремни да излезат у пресред и да помогнат во моментот за Кочани. Работата е тука што моментално и од фактори у општината или од државата едноставно не може да најдат како не име на приоритет на листа тие работи. И ние тука увидовме дека треба да креираме нешто за да може да даеме патоказ и тие луѓе што стварно сакат да помогнат, значи тоа се и фирми и од странство луѓе што сами кажуваат дека чекат нешто, било каков проект за да се направи. Сега, ние не ќеме да се вклучиме у правењето на проектите, заради тоа што немаме капацитет во волонтерски го правиме, немаме ни време. Мислам дека тоа треба институциите да го прават, а ние ќе видиме тие што ќе надгледуваме целата процедура и ќе најдеме
на некој начин линк за како сите работи да се направат. Главната идеја е, ние кој ќе го завршиме тоа, прво што ќе идеме, ќе го презентираме пред амбасадите, ќе им покажеме кои се работи треба да се направат за Кочани да биде окей место за живење и која е нашата визија за до 2050 Кочани да биде центар на регион. Значи тука има од проекти за школите, за болница, за општите работи у градо, стандардни дури да кажем и мали работи што ќе направат Кочани да биде подобро место за живење. Например, сега ќе кажам некои основни работи што некаде у светот на запад ги има, а тука ги нема, тоа не кошта бродо пари. Трошат се работи за многу безвеза проекти. Например, зашо сите деца да немат бесплатен превоз у Кочани? Многу е проблем, пример, за децата од околните села. И јас се сеќавам додека јас сум бил дете, тие другари што се не биле, точно во одреден саат он мора да си иде назад заради тоа што само тога има превоз. Не е тоа некој проблем неколку автобусчиња мали да се земат и цело време да трансферират деца или да имат у школото униформи или да имат бесплатен оброк у самото школо. Ти имат стварно сиромашни деца. Јас се сеќавам додека сум бил дете, мен ми било проблем да си купам да јадам бурек, кога знам дека другарот што е со мене нема ни 10 денара од дома не му дават. И тие работи се многу, да кажем, едноставни, не коштат многу, може да ги направиме. Само треба некој да ја направите таа визија малце и сите да знаеме и сите тоа да го прифанат, да кажем, у град. И сами луѓето ќе почнат да ги помагат овие проекти да случуваат. Ќе бидат повеќе проекти, ќе има и големи проекти, например, у Кочани немаме некоја универзална сала, а има многу таленти. Од карате, пример, медали и златни и сребрени донасат и се. Ама, пример, има доста спортови како кошарка, фудбал и слично, што едноставно нема услови за да функционират. И автоматски кога немате културни настани, кога немате спорт за децата дека да видат, нема добро здравство, пример, и од таква ситуација луѓето сакат да се иселат. Не е дури и секогаш за парите, туку едноставно за квалитетот на живот. А за некои работи само треба да сакаме нешто да направиме и некош не треба да очекуваме дека некој друг од страна ќе дојде и нас ќе не направи, туку ние сами треба да се сплотеме и да почнеме да ги правиме работите и не цело време да викаме ВМРО е криво, СДС е криво или било што. Дај ние да седнеме, дај ние да се договориме, ние да направиме план што можеме сами да правиме. Па ќе се наврнеме на тоа како очекувањата. Ја едноставно немам очекувања од други. Секој се ставам у ситуација дека никој нема да ни помогне и дури ќе ни одмага и ќе вика дека е лошо. Ама ајде ние да продолжиме да го правиме тоа и да си стигнеме до целта. Тоа е секогаш моето размислување и обично така се движам спрема секој проблем.